Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Дали лесно можеше да се набават пиротехнички средства за новогодишните празници? Ова е денешното прашање на репортерот на Радио Илинден Мелбурн. Изминативе новогодишни празници до нас пристигаа информации за извршени полициски акции во кои се запленети петарди и други пиротехнички средства. Но и покрај строгите казни кои се предвидени со кривичниот закон, петардите, ракетите и другите пиротехнички средства многу лесно можеа да се најдат на скопските пазари или на семафорите спротив судовите недалеку од МВР. Што мислат граѓаните? Дали беше лесно да се набават петарди изминатава сезона? Па иако се прават обиди да бидат помалку достапни, сепак сметам дека ако одите во Чаир Битпазар, можете да ги најдете многу лесно. Па дори и на Камени мост. Без разлика, мислам дека овие напари се безуспешни. Да, на секој семафор може да се најде, да се купат. Да ви кажам, во последниве години не сум многу во тек. Знам дека порано беа многу достапни, а во последниве години се наистина нема информација. Па, не знам дали може да се најдат лесно. Пред 5-6 години имам купувано, така да... Овие последни години не знам дали може да се најдат често, али има препродавачи и мислам дека може да се најдат петарди. За подсетување, според кривичниот законник за прекршоци против јавниот ред и мир, за неовластено купување, продавање или разменување на предмети и стоки од поголема вредност, чиј што промет е забранет или ограничен, се казнува со парична казна од 200 до 400 евра или затворска казна од 1 до 3 години.